дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате Друштвото за еколошки консалтинг Декон Сема од Скопје ке изработи елаборат за ревалоризација на охридските чинари. 17,6 милиони денари за југозападниот плански регион за реализација на проекти. Собранието утре ќе продолжи конститутивната седница. Охрид се приклучи на глобалната акција Часот на планетата Земја. Представник на мировниот корпус на Соединетите Американски држави им помага на професорите и учениците во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Ке се ревалоризираат охридските чинари. Охрид, дел од глобалната акција «Часот на планетата Земја». Парламентарни избори во Бугарија. Друштвото за еколошки консалтинг Декон Сема од Скопје ќе изработи елаборат за ревалоризација на охридските чинари. Општина Охрид преку секторот за животна средина и управување со отпад ја заврши постапката и веќе е потпишан договор за извршување на оваа услуга. Секторот за заштита на животната средина и управување со отпад при Општина Охрид отпочна постапка за набавка на услуги за изработка на елаборати за ревалоризација и санација на охридските чинари. Постапката е веќе завршена, а избран е и најповолниот понудувач. Нов момент е тоа што со ангажман на секторот за заштита на животна средина и управување со отпад при Општина Охрид се пристапи кон отпочнување на една постапка за добивање на услуги, изработка на елаборати за ревалоризација и санација на постојните платанови средба. Се разбира сето тоа следејќи ги сите законски недоследности, односно недоречености што ги имавме во однос на законите од некое поодминато време, а сето тоа да биде ускладено со актуелниот закон за заштита на животна средина. Значи, можам да кажам дека во момент е избрано Друштвото за еколошки консалтинг Декон Сема од Скопје, кој ќе ги изработи лаборатите за заштита на платановите средба. Постапката според најавите од Општина Охрид предвидува повеќе активности. Овие активности предвидуваат преглед, анализа и селекција на стручните материјали кои ќе од платановите стебла, реализација на теренски увиди, изработка на нацрт текст на елаборатот за ревалоризација на платановите средба, одржување на сознанство со сите засегнати страни и изработка на конечната верзија на елаборатот за ревалоризација на платановите средба, платановите стебла, се извинувам, спроведување на мониторинг на состојбата со платановите стебла и предлог конзерваторски мерки согласно изработениот елаборат. Во целата оваа постапка вклучени се стручни лица и тоа дендролог, доктор на науки, фитопатолог, ентомолог и еколог. Веруваме дека кога целосната оваа постапка ќе биде завршена, ќе ги завршиме сите приказки, недоследности и недоречености во однос на чинарите кои цениме дека навистина се природна редкост и навистина заслужуваат вниманието и потребната заштита. Во елаборатот за ревалоризација се опфатени чинаровото стебло на плоштадот Чинар, двата платани на улицата Гоце Делчев, двата чинари на улицата Димитар Влахов пред просториите на Црвениот крст, едно стебло на крстосницата Јане Сандански со булеварот Туристичка, чинарот на улицата Питугули во Влашка Мала, како и кочеџикот во дворот на црквата Света Богородица Перивлепта, согласно секторската студија за заштита на природното наследство 1999 година, подготвен заради потребите на просторниот план на Република Македонија, чинарите во центарот на Охрид, кај пазарот и во населбата Воска се евидентирани како природна редкост. Согласно Законот за заштита на природните редкости од 1973 година, овие платанови стебла се прогласени како споменици на природата. Имајќи предвид дека овој закон е вон сила, согласно Законот за заштита на природата е потребно да се изврши ревалоризација на платановите стебла во крадот кои ги има повеќе, односно да се изработи елаборат за нивна ревалоризација.
Изведување на енергетски ефикасни објекти и поставување јавни тоалети се два од проектите за кои Центарот за развој на Југозападниот Плански регион доби средства од Советот за рамномерен регионален развој. Од Центарот за развој на Југозападниот Плански регион очекуваат наскоро да ги подпишат договорите и да започнат со реализација на прифатените проекти. 17,6 милиони денари издвои Советот за рамномерен регионален развој за Југозападниот Плански регион, каде фокусот е ставен на изведувањето на енергетски ефикасни објекти. Според раководителката на Центарот за развој на Југозападниот Плански регион, Миријана Лозановска, тоа представува трета фаза од веќе започнатиот таков проект. Оваа година продолжуваме од тие одобрени проекти на други 7 објекти, во рамки на општините во регионот, исто така енергетска ефикасност и ќе работиме слични работи, реконструкција на кровови имаме, замена на столарија, поставување фотоволтаици или фотонапонски за производство на електрична енергија, значи повеќе зафати, исто јавни објекти се, училишта и детски градинки во најголем дел, а некаде и општински домови на култура и општински згради. Другиот проект за кој се одобрени средства е поставување на јавни тоалети во 4 општини во регионот. Одобрени се 3, меѓутоа со тие средства во старт ќе почнеме со 2. Едниот е подобрување на условите за развој на туризмот со поставување на јавни тоалети во 4 општини во регионот, Охрид, Струга, Вевчани и Центар Жупа. Лозановска вели дека проектите поминале на влада и очекува идната недела да ги повикаат да ги подпишат договорите и да отпочнат со реализација на проектите. Над 100 милиони евра се ставени на располагање на локалните чинители во рамките на сите проекти од втората фаза од ИПА програмата за прекогранична соработка со Бугарија, Грција и Албанија. Од Министерството за локална самуправа, со оглед на позитивните искуства од првиот повик, очекуваат во оваа фаза искористеността на средствата да биде поголема. Во финална фаза е евалуацијата на проектните предлози во рамки на повикот за прекогранична соработка со Грција, кои што се исклучително битни за Југозападниот регион, бидејќи апликантите од овие општини можат да аплицираат за добивање средства. Исто така заврши и повикот со Албанија, каде што исто така овој регион е подобен за аплицирање на средства за прекогранична соработка. Како што истакнува државниот секретар во Министерството за локална самуправа Билјана Цветановска-Гуговска, во првиот случај станува збор за износ од околу 20 милиони евра, а во вториот случај за износ од околу 3 милиони евра. И во овој случај клучната компонента која што треба да се има на ум е интенцијата и на Европската Унија и на државата, бидејќи државата учествува со 15% кофинансирање во овие проекти, е да се изградат врски на разбирање, доверба, надминување на одредени проблеми и потешкоти пред се со соседните земји и да се изградат мостови на доверба, да се олесни размената на идеи, на иновативни идеи кои што понатаму може да бидат искористени без разлика на нивното место на креирање, дали од ова или на она, од она страна на границата. Од Министерството за локална самуправа очекуваат дека во втората фаза од инструментот за прекогранична соработка искористеноста на средствата ќе биде поголема. Нашите очекувања се дека оној процент кој што го споменав со Бугарија 95% ќе го постигнеме и со другите програми за прекогранична и територијална соработка, а тој дополнително и ќе го подобриме. И зошто да не? Искуството покажува дека од година во година капацитетите се повеќе се зголемуваа, се повеќе имавме обучена администрација и се повеќе имавме, ако можам така да се изразам, и 3 општини кои што преземаа квалитетни проектни предлози од други општини, ги преточуваа, ги адаптираа на нивните потреби и при тоа аплицираа со поквалитетни проекти за добивање на овие средства. Искуството од првиот програмски период од 2007-та до 2013-та година, согласно евалуацијата и извештајте кои што ги добиле во Министерството за локална самуправа, покажало дека имало многу плодна прекогранична соработка. Како што вели државниот секретар во Министерството Цветановска-Гуговска, посебно е значено да се напомене дека општините од Југозападниот регион остварили висока соработка со Грција, чиј степен на реализација изнесувал над 85%. Собранието на Република Македонија утре ќе ја проложи конститутивната седница на која ќе се избира председател, заменик на председателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашања, избори и именувања.
Собранието на Република Македонија утре ќе ја продолжи конститутивната седница. На дневен ред на седницата е изборот на председател на Собранието на Република Македонија. Парламентарните партии по три дневните состаноци во Собранието. Во четвртокот постигнаа договор председателот на комисијата за прашање на изборите и именувањата да биде од ВМРО-ДПМН. Според партиски избори тоа најверојатно ќе биде Илија Димовски. Според претходно договореното од политичките партии, ВМРО-ДПМН ќе има 6 члена во комисијата за прашање на изборите и именувањата, СДСМ 5, а ДУИ и БЕСА по еден член. Утврдувањето на предлогот за состав на комисијата за прашање на изборите и именувањата е предуслов за продолжение на конститутивната собраниска седница, која што почна на 30 декември 2016 година, но беше прекинета бидејќи не беше обезбедено парламентарно мнозинство на избор на председател на законодавниот дом. Охрид, еден од градовите кои беа дел од глобалната акција «Часот на планетата Земја 2017». Точно еден час синоќа во темнина останаа Самуиловата тврдина и Катедралната црква Света Софија. Акцијата «Часот на планетата Земја 2017» беше спроведена во 170 држави. Охрид и Скопје вчера вечер се приклучија на глобалната акција «Часот на планетата Земја 2017-та». Точно еден час во Охрид без електрична енергија остана, Самуиловата тврдина и Катедралната црква Света Софија, а во Скопје од 20 часот и 30 минути до 21 часот и 30 минути. Без осветлување беа площадот Македонија со спомениците Камен мост, Скопска тврдина Кале, мостот Око и мостот на уметноста, како и неколку објекти и локации во центарот на градот. Одбележување на «Часот на планетата Земја во Македонија стана хитни целиот свет. Глобалната организација на «Часот на планетата Земја» објави специјална фотографија, направена на водно во Скопје, на која пишува Earth Hour МК, која беше прогласена за најубава слика направена за акцијата во Европа. Исто така беше направена и посебна видеокомпилација за акцијата во Македонија, со инсерти од исклучувањата во Скопје и Охрид, но и со дел од малите дечиња, поддржувачи на акцијата од нашата земја, кои на англиски јазик велат «Промени ги климатските промени» и «Заблеска и светлина на климатските промени». Shine a light on climate action. Change climate change. Македонија вчера вечер покажа дека ја има моќта да направи промена. Скопје и Охрид уште еднаш се вклучија во фамилијата на големи светски метрополи кои што го одбележаа часот на планетата Земја. Во нашиот медија центар пристигнаа голем број на фотографии и видеа од одбележувањето на часот на планетата Земја низ цела република и сме навистина среќни што охрабривме толку голем број на луѓе да ги исклучат светилките во своите домови. Ова немаше да биде успешно без поддршката на градот Скопје, градот Охрид и Црвениот крст на Република Македонија, изјави Георги Селков, главен организатор на акцијата во Македонија. Инаку ова глобална акција ја признава и ја промовира Македонија под нејзиното уставно име. Представник на Мировниот корпус на Соединетите Американски држави од оваа учебна година им помага на професорите, но и на учениците во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи во Охрид. Представници на Мировниот корпус од Соединетите Американски држави од 2014 година присуствуваат во одредени училишта во Република Македонија, а во Охрид представник од Мировниот корпус од оваа учебна година има во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи. Мировниот корпус, знаеме веќе колку години е во Република Македонија, представници од Мировен корпус од Соединети Американски држави присуствуваат по две години во одредени школи. Ние аплициравме од 2014, уште кога се осамостоивме како посебно училиште, но дури ова учебна година 2016 склучивме договор со Мировен корпус и ни испратија лице кое овде ќе биде две години, почнувајќи од 1.12.2016 година, тоа е господинот Вилиам Бричфорд. Представникот од Мировниот корпус активно им помага како на учениците, така и на наставниот кадар во училиштето. Најмногу во соработка со активот од странски јазици, професорките по англиски јазик, но и со другите професори, учествува активно во работење на училиштето, во помош на учениците кои сакат да го усовршат повеќе англискиот јазик,
во помош на нас управата при аплицирање на разни проекти, бидејќи тој долго години работи во Мировен корпус и по наши информации досега бил во две мисии вакви, во средни училишта, во Маршалски острови и Мјамар, и има пристап и податоци до сите можни фондови за користење, така да, почнувајќи со мали проекти, ево сега за School Garden, училишна градина, за во моментално изработува проект за да аплицираме за донација за спортска опрема за физкултурната сала. Во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи, представникот на Мировниот корпус од Соединетите Американски држави ќе им помага на професорите и во усовршувањето на англискиот јазик. Половичен успех на охридските спортски колективи. Ракометарите на Охрид со победата на гостински терен кај Радовиш го заверија првото место во Суперлигата, додека кошаркарите на АВА Охрид со поразот на домашен терен од веќе испаднатиот Вардар направија чекор на назад во плеаут битката. Ракометарите на Охрид со сигурна победа на гостински терен кај Радовиш со 25:33 го заверија првото место по завршувањето на регуларниот дел од сезоната во Суперлигата. Со победата избраниците на Горан Андоновски се изборија за најдобар резултат во клубската историја. По почетната неизвестност Охрид се одлепи на плюс 3, а до крајот на првиот дел стигна и до плюс 6. Во второто полувреме Охриѓани не попуштија во темпото и само ја одржуваа предноста до конечни 25:33. Најдобар поединец во победничкиот тим беше Марко Кобетич со 7 голови, додека 6 даде Јосип Кежик. Кај Радовиш се истакна Игор Милосавлевиќ со 10 голови. Охрид заедно со Вардар, Металург, Еврофарм Работник, Пелистер и Борец ке разигрува за титулата, додека Радовиш со Вардар Јуниор, Металург 2, Пролет, Прилеп и Работнички ке играат во плейаутот. Кошаркарите на Вардар убедливо го совладаа Охрид во плеаут над преварот со резултат 65:77. И покрај тоа што Вардарци во следната сезона ќе се надпреваруваат во втората лига, сепак влегоа мотивирано во мечот. По првата четвртина имаат двоцифрено водство од 11:23, а по 31:37 на полувремето победата ја заверија во третиот период. До крај на надпреварот кошаркарите на Вардар го задржаа големото водство и победија со 65:77. Левковски го предводеше Вардар со 14 поени, а Декунле додаде 13, Калов 12, а Зекири 10 поени. Брукс најмногу се истакна кај Охрид со 23 поени, Михајловски постигна 10 поени. Времето денеска променливо облачно, а попладне ќе има повремени врнежи од дожд проследени со ретки грмежи. Кон крајот на денот и во текот на ноќта на планините ќе има и појава на повремен снег. Преку денот ќе дува умерен, во западните делови повремено засилен западен ветер, кој до вечерните часови ќе преминува во постуден северен ветер. Утринската температура ќе се движи од 2 до 9, а дневната од 15 до 23 степени. Утре дневните температури позначително ќе опаднат и ќе се движат во интервал од 7 до 14 степени. Ќе има и услови за појава на повремен дожд, претежно во југозападните делови од земјата. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза.
Почитувани, тоа беше се што подготвивме за неделното издание на Дневникот. Останете и понатака на фреквенцијата на регионалната О2 телевизија.